Poštovani gledači, ne sam siguran da li možete da ja vidite ova animacija. Ovaj tablet go držam, a je sobstvenost na Sanja Gogova Kočiški. Ta je moj gostin, gostin na utrinski briefing i osim što ti kažem dobar den, vednaš sakram da je zamolam Kočiški, koja je inako mašinski inženjer. Kako stignavte do idejata? Ova norveška ideja da se disperzira Ivo Makedonija i pika tail, što znači izberi prikazna, da se raširi ni svetot. Идејата потектува најмногу дојде од моментот како да ги натераме децата по најголемиот дел од времето, место да го трошат на игри на таблети, да работат корисно. Односно, времето да го трошат во едукативен начин на читање, на решавање квизови, за кој што сметаме дека на тој начин ќе можат по-квалитетно да го трошат времето, а ќе биде по-атрактивно за родителите, за кои што можат многу лесно да им помогнат на децата во однос на стекнувањето навика на читање книги. Гогова, ова е да се илустрирани, так. Условно кажам, приказни, некаде се литературни, некаде се предизвикани како Неймар, познатиот фудбалски фудбалер од светска класа, се предизвикани од тој интерес на децата и така натаму. Тоа што сега сакам да почнеме од почеток, иако ја почнав со крајот, со продуктот, кој ве избра вас? Како стигнахте 2015 година норвешката компанија да тропне во Скопје? Ако не се лажам, беше меѓу оние компанији кои беше во шанса да аплицира за така наречената норвешка трговска слободна зона во Тето. Так. Како вие стигнавте до контактите со норвежаните? Еден од собствениците на индустријскиот дел ТИЦ во Тетово е познаник на нашиот фаундер, основач на компанијата во Норвешка, заедно со конзулатот овде во Норвешка, подпомогнато, ја започнавме приказната да пробаме да инвестираме компанијата на нашиот основач да инвестира во Македонија, односно да креира тим, креативен тим, за кој што да понатаму да може да се реализираат идеите и целите кои што ги има нашиот основач на компанијата, Sigbeer. Ова е предвестник на така реченото дигитално време. Норвежаните тоа го направиле, мислам, 2012 или 2013, врз основа на специфични финансирање на норвешката влада за нови проекти. Pika Tail работи исклучиво во обработката на приказните за децата од, како велат западните или приврзениците на забавник од 7 месеци до 77 години. Бидејќи сите тоа го гледаме. Да. Сите приказни се на англиски јазик. И тие обично траат 10 до 12 минути. Во таргет годината. Што вие правите од таа приказна? Во зависност од таргет групата на децата, да кажеме, темите кои што ние прво ги разработуваме, темите кои се атрактивни за одредени таргет групи на децата, кои што биле теми кои што се многу поинтересни, кои што повеќе би сакале да седнат и да поминат време да ја исчитат таат книга. Вие тоа го правите ли норвежаните ви сугерира? Овде го правиме во Македонија, имаме креативен тим, кој што правиме research, односно истражување на секој пазар, што се побарува и што е актуелно на тој пазар. Децата, значи имаме соработка со наставници во образованието во Норвешка, во Англија, во Шведска, во Данска, каде што сме присутни на пазарот, каде што добиваме повратна информација, фидбек, односно што е моментално актуелно, за да знаеме кои се следните теми на кои што треба да ги обработуваме. Тоа е пошироко од обсегот на лектира, тоа е она што ги со кое треба да се анимира децата или што практично интересот е кај децата.
нашето истражување, заедно со нашите соработници од образованието, имаме група, односно време трајање, колку е време трајањето на една книга, во зависност од таргет групата на детето, и кои теми, односно колку текст максимум треба да има на една страна, за да може детето да биде заинтересирано возраст вие, како што кажавте, од 7 до 7, од 0 до 77, за да може да се привлече тоа внимание и што е како клучни зборови кои што треба да се вклучат во текстот, за да може детето лесно да го разбере и да го запамти. Добро, ова е понуда за интернет. Да. Таа е бесплатна или има потреба да се направи некаков годишен аранжман? Се плаќа апликацијата, има 15 дена бесплатно време трајање користење на апликацијата, каде што има пристап до целата литература на книгата. Тоа не е еден од продуктот кој што е достапен за целата јавност, односно за пазарот во скандинавските земји, во Англија. Тоа е само, овде имаме само читање на книги и решавање на квизови. Кој прави содржината? Содржината овде во Македонија правиме ние. Имаме наш развој, тим на развој на содржина, каде што ние ги дефинираме темите. Соработуваме со повеќе од 80 писатели на целиот свет, вклучувајќи и Македонија, бидејќи мене ми е целта се што можеме да направиме како креативно покажувам надвор на останативе земји, дека и ние може овде во Македонија имаме многу квалитетен кадар и стручен, кој што може да се носи заедно со останатите светски апликации. Ајде сега да се вратиме на Пика Тејл, на македонско тло, за да видам филозофијата на вашиот успех. 2015-та, двајца или тројца бевте, што се формиравте. Колку сте сега? Сега сме 50-тина. Вработени? Вработени и имаме околу 80-тина соработници со кои што соработуваме овде од Македонија. Значи, класичен аутсорсинг во кој вие сте центарот сега. Така, да. Токму така. Што е новиот модел на... да речем, на дигиталната индустрија, на IT индустрија. Од кај ги регрутирате кадрите? Тоа се програмери или се креативни личности од различни области? Тоа се креативни луѓе од различни области. Пред се се илустратори, артисти, експерти во јазиците. Еден од јазиците основниот е англискиот, меѓутоа книгите се преведени на шведски, норвешки, дански, UK British исто, бидејќи во Англија сме ги има на кинески и на шпански. Повеќе јазици се преведени. Тоа значи дека Скопје го окупира светот, ако можам да разберам, од над милиарда и пол потрошувачи кои би можеле од мала Македонија да гледаат филмувани, едносно дигитализирани истории кои се главно, во кои главно консументи се децата. Една од нашата голема најголема потврда во однос на тоа што ние работиме е ние сме дел на тимот Horizon 2020, проектот од Европска Унија, кој што нашиот тим, односно целиот контент, содржината кој што имаме, се користи во истражување во областа на помош на децата при читање со дислекција. Тоа ми е за мене една многу голема потврда во однос дека се говорна мана, да, проблеми со читање, во препознавање на зборови. Тој сите делот приказните кои што се овде во апликацијата се користат. Проектот завршува следната година, се користат во истражувањето како, на кој начин подобро да им се подобри начинот на децата да им се олесни за да можат полесно да читат. Тоа е една потврда за нас дека ние работиме и сме на добар пат. Сања Гогова-Кочишки, менеджер на Пика Тејл, норвешка компанија со македонско потекло, разговараме за огромниот број на илустрации што се направени, дизајнирани во Скопје и испратени во светот. Уште малку, само за личната карта. Пика Тејл, уште еднаш рековме дека е норвешка компанија. Ако овде сте вие 50-тина, уште имате 100-тина кои на принципот на надворешни соработници ги наметате Пика Тејл, колку има норвешка? 300, 500? Не, норвешка има помалку. Тие се, генерално се...
продажба, маркетинг и менеджментот се таму, околу 12-15 луѓе се максимум како тим. Имаме тим во Лондон, таму исто се продажба и маркетинг. И во останативе земји имаме представници генерално маркетинг тима. Уште еден класичен приказ како развините западни земји ги користат креативните можности врз основа на дисперзија на своите капацитети и можноста да акумулираат креативни кадри во секоја средина. И умеат да препознаат квалитет. А како ги бирате кадрите во Скопје? По однос на диалошката форма, на мирис, вкус, на тоа што ви понудат? На тоа што имат сработено до сега и, на тоа што им даваме можност да пример за кој што треба да го сработат и го гледаме квалитетот, односно креативниот директор исто не е овде во Македонија, кој што е одговорен на ниво на цел свет, да кажеме, пазарот кој што, каде што сме присутни, и го препознава квалитетот и почнуваме со работа. Знаат ли македонските наставници, македонските образовни функционери за вашето постоење и да толку да каже, ако можете светот да го бомбардирате од Скопје, зашто не на македонски јазик да ги анимираме децата? Пробавме ние, имаме веќе направено 4 книги на македонски, 4 книги на англиски јазик и започнавме со таа промоција. Мојата цел прво беше да ја презентираме на македонската јавност што имаме ние и што можеме да ми ги понудиме на дечињата наши да видат останативе деца во развиените земји на кој начин читат и како имаат пристап до литературата, што сака да ја читат. Јас најдов на многу голема побаруваност, да кажем, од наставниците и од градинките. И не имавме посета, верувајте, минимум еднаш два пати неделно доаѓа од училиштава и од градинките за да не ги видат просториите, бидејќи се направени индустријски стил со наши ликови, интересни за децава, сакам да кажам. И доаѓа посета минимум два пати неделот. Имавме посета од дечиња, кој што им го објаснуваме целиот процес како книгата е настаната. Значи, од запознавање со тимот во развој на содржина, во тимот со дизајнериве, како тоа се издизајнират, за понатаму како се завршува целиот продукт, односно книгата, имат можност да ја читаат, да ја презентираат. Ама тоа е скромен влез пред голем предизвик. Јас сум дедо и морам да кажам дека моите внуци кои се на 2 години, штом станат, освен млекото, се пред екран. И што е најважно, бидејќи имаме релативно сиромашен избор на македонски анимации, иако морам да им одам признание на, да, имаме веќе на неколку компании кои дистрибуираат прилично успешни наративни приказни во дигитална форма, дека главно гледаат англиски. И уште не можам да, на оден начин, дури и сум во дилошка форма со мојот син и со мојата страна, кои ги принудувам да не гледат само англиски, да гледат и македонски. Затоа ви тврдам, зашто не и на македонски? Тука имаме малку... Недоволно, го коментарот го кажавте, со самата да поведам. Јас се надевам, јас се уште сум убедена и сметам дека можам да направам голем исчекор, за да им возможам на дечињата овде во Македонија да имат истиот пристап на апликацијата и книгите ги имаме на македонски јазик. Ние веќе пробавме со нашите актери овде од Македонија и македонци и од албанска националност, затоа што книгите ги сакам да им дозволам и на дечињата од албанска национална припадност да имаат пристап исто да може да ги читат. Се надевам дека не спречи коронава сега, да кажеме, периодот, затоа што ние почнавме уште еден чекор, се вративме назад, започнуваме повторно во училиштата, со тоа што сега ја сменивме стратегијата на кој начин да пристапиме, односно бараме пристап со Министерството за образование и со норвешка помош од Министерството за иновација од Норвешка, со доделување на грант да може да го локализираме јазикот, односно книгите, да биде на македонски, на албански и сето тоа да им го дадаме пристап на дечињата. Сања Богова, кочишки менеджер на Пикател, норвешка или интернационална компанија која
во ова време на IT индустријата ја развива веројатно најатрактивната индустрија на анимација на децата и возрастните преку избери приказна. Вашето лого е читај, слушај и гледај. Да. Вие сте даночен обврзник во Македонија? Така, да. Затоа не ме прашам колку плата им давате, меѓутоа со фактот дека вработувате 50 во услови кога IT програмерите, воопшто програмерите се ретка работна сила, се надевам дека имате. Ако знаат, како успеате да дисперзирате работата? Како ги најавувате, например, во Тето, во Битола, надворот од Скопје? Пазарот е многу мал. Ние заклучивме дека наставниците во образованието комуницираат многу меѓу себе и барат помош. И тие самите не бараат нас. Дали може ние да дојдеме или дали може вие да дојдете да ни презентирате на дечињата да им покажем. Значи, се организираат во помош на децата да им обезбедат таблети, уреди за да можат да добијат пристапи за да го гледат. Значи, ние колку сме во можност, исто и тој начин исто тоа го правиме. Подаруваме и даваме бесплатен пристап на дечињата во училиштата, барем да можат да видат, затоа што навистина има многу интересни теми. Теми кои што навистина се интересни за нив. Добре. Прашања за кои што ние ги немаме на овој начин обработено книгите, место до 25 страните имат можност за десетина минути да го научат оно што е главното и фокусот што треба да го знаат. Пред се тоа и останатите европски земји го работат сега со децата и целта им е да не ги премногу оптеретуваат со многу податоци, но и оно што е главното и визуелноста е многу важна кој што работат. Добро, ви благодарам уште еднаш. Гостинка на утрински брифинг беше Сања Гогова, кочишки менеджер на Пикатејл, избери приказна, норвешка идеја, македонска реализација. Почнаа со 20, веќе се 50 вработени и у 600 аутсорсинг ангажирани креативни луѓе во Македонија. Се надевам дека ќе постигнете целта да добиеме и македонска анимација на и на македонските приказни и на светските приказни. Благодарам уште еднаш.